Dobrodošli v novo video, baš mi je drago što si tuka. Da. Momentalno je 24.38, 5. juni, ti treba da si ostaneš doma, da ne gledaš do kraja, da uživaš do kraja. Денеска, како што читате по насловот или гледате по тамнелот, одиме во Кайро. Одиме да ги видиме тие познати пирамиди. Сум многу возбуден наискрено. Сега се прашувате што правите ве толку рано, бедечки, дали сте нормални. Кайро е далече на повеќе од 500 км од Хургада и такви со овие тури се трга волку рано за да се избегнат горештините, за да се стигне порано таму, за да се фати денот. Денеска ќе се обидам да бидам и доста информативен, да ви дадам информации околу пирамидите, околу Кайро, да биде доста интересен влог. Оно што е интересно за Кайро е што е главен град на Египет, убедливо најголем град и убедливо најмногу жители, повеќе од 10 до 12 милиони жители, некаде пишува дури 15. Ако знаеш повеќе од мене, слободно пиши во коментар. Ако си бил во Кайро, слободно пиши во коментар, појма немам што да очекуваме, наискрено, едве чекам да ги видиме тие пирамиди или светско чудо. Нема да го тупам ново во најавава. Одиме за Кайро, денеска сте заедно со нас. Ние сме облечени вака, барем јас и Марта е слично. Си земав и марама. Одиме со турата дечки во Кайро, едве чекам да видиме како ќе помени овој ден. Ваше да ставите лайк и сабскрајб, поддржете го овој канал, поддржете ги овие видео од Египет, а јас ќе се потрудам да уживате во текот на овие 20 на минути колку и да трае ово видео. Ајмо! Братот вози компири. Јас и Марта сме пржени компири моментално. Бореди, смачкани. Уште 250 км до Кайро. Ово е румби-тумби патот. Приматувате потресење ово. Како што можете да видите, зградите на самиот влез во Кайро се срушени, уништени и оштетени. И се знам дека се прашувате зошто е тоа така, па еве. Тоа е поради тоа што во изминативе 10 до 12 години во Египет имаше револуција два пати. 25 јануари 2011 и 20 јуни 2013. Точно во последните 8 години, до сега на пример, луѓето кои што градат, го искористиле времето кога државата не била стабилна, па почнале да градат згради и куќи без дозволи. Поради тоа, државата одлучила да ги сруши сите згради кои се изградени во тој период. Државата тоа одлучила да го направи бидејќи изминативе 3 години во Кайро станало неподносливо поради гужва, па морале да ги прошират улиците. Еве пирамидата, една од пирамидите, како што може да видите. Часот е 11, тргнавме во 3:30, израчунете колку време патувавме. Значи дечки, Хургада му доаѓа на јужниот дел. Ват? Хургада му доаѓа на јужниот дел на Египет, ова е на северниот дел на Египет. А сега на некој посматскиам време би сакал да ви кажам една информација кои што се баш интересни што ни ги кажуваше водичов, поврзани со Кайро, главен град на Египет, за Гиза. Тука ги рачунаат Гиза и Кайро како исти град, а не се исти град. Меѓутоа ќе ви кажам малку повеќе околу тоа подоцна. Влезот на Кайро беше ужасен, не знам. Барем јас така го воочив. Видовте, дознавте зошто се пола зградите срушени, не пола, сите зградите се срушени. Многу изгледа сиромашно, мене ми кажа дека тука има и дел кој што е богат као дел, меѓутоа тој дел не го видов. Ако е оваа таа што збореа, дечки, околу 150 метри нагоре, 250 метри широк. Се градела 30 години, 10 години прво ги дигале темелите, па после тоа уште 20 години ја завршувале. Работеле робови на ова чудо, ги хранеле со лук и воздух. Си најдовме и другари од Србија. Србија. Како се свиѓа, брат? Прелепо е. А? Ваше, прелепо. Први пат? Први пат. Први пат. Живо и лепо. Има многу туриста, занимљиво, веоме. Нели? Не, 150 метра висок. 158 метра. 158? 158. 156 и 158. Јао, широк? 200? Широк, 200 метра. 200. Пречко. Као две маракани. Као две маракани. Две маракани. Very, very. Ова е? Ова е. Ева, сега, неколку интересни информации.
Идемо полако. Кајро е главниот град на Египет некаде од 600 и некоја си година, а пред тоа главен град бил Александрија, тие што не знаат. Александрија е исто голем град, моментално број околу 10 милиони жители, и Александрија бил главен град поради тоа што Александар Македонски своевремено бил тука во Египет и го создал тој град, и Александрија именувана по Александар Македонски. Што се дереш да мојва мајка? Тука е големата река Нил, која ги двои Гиза и Кајро. Кајро се наоѓа на источниот дел, Гиза се наоѓа на западниот дел. Број повеќе од 29 милиони жители, а верували ли не, заедно, значи Кајро и Гиза. Јас мислам дека се околу 10 до 15. И баш ни кажа таксистот кој се воземе пред некој ден дека тука има сериозен проблем со жители поради тоа што многу деца прават. Има повеќе од 100 милиони жители во Египет и многу деца се прават, и моментално владата ги советува мајките и родителите општо да не прават деца заради тоа што нема доволно финанси. Меѓутоа тука по нивната вера веруваат дека доколку направат деца, доколку се создаде дете, Господ ќе најде начин за да се храни. Тоа е нивната логика, доста интересна држава, па ќе ви кажам и поише информации. Што ќе кажеш? Заљубена сум. Значи ти се остари желбата конечно да го видиш и ова. Дикалкаво е. Значи Марта ме замара да идем Египет, па едно 5-6 години и дојде момент. 6 не, ама 5 да. Не сме толку. Уште една многу битна информација и корисна за тие што ќе дојдете тука. Немојте да им правите муабет на египтјаниве, значи ќе ви нудат свашта, ќе ви нудат. Првиот момент кога било што ќе им кажете, било каков момент им сврзите, ви продаваат нешто. Значи многу се итри, многу се лакоми за пари, многу се сиромашни преца, и тоа им представува нели поголем мотив за да ви продадат некоја работа, да заработат. Затоа внимавајте, ако нешто ви нудат, не епте на кој вие сакате да купите. Не се сите такви како што кажав. This is a very good person. Tell me your name. My name is Abdu. Abdu, you work here, you're from Egypt, you told me. Yes. You help the tourists, why? I love the tourist people. Really? Yeah, I love the tourist people to come in Egypt because I like to give him good picture. Yes. Because if you don't take a picture in the camel and the pyramid, nobody believe you were come to Egypt. Now if you see me, everybody he believe you. Yes, you're like Sheikh, mister, you have a lot of money. I'm the Sheikh too. Yes? Yes, oh. Same to you. Oh, two Sheikhs. Let's take pictures. Say hello to my little friend. He's the best here. Yes. Now the king and the queen. Habibi. Habibi. Habibi, this is my love. Само што кажав дека е добар дечко, човеков, што и да е. Дајте 10 евра за сликата. Значи, која и да дојдете во Египет. Само што ви кажав, глупост е направив. Ништо не прифаќате, значи сите се вакви. Добри се, фини се, све како што треба, и на крај 10 евро, 5 евро, 5 слики не напред 10. А интересува што не ти кажува од напред, бар да ти каже, окей, еве за 5 евра дали сакаш? Сакам или не ќем. Зимаат, прати на крај give me. Така да кој да дојде во Египет, внимавајте. Гледате сега колку се досадни. Ај. No, thank you. Се, ја видоа камерата, па им стана незгодно. Иначе, do you want for 5 euro, my friend? No. Не, кажи, сака, 5 euro. Прето прашав за колку камери ќе ме продадеш. Да. Да, еден ме праша за колку камери ќе си ја продам жена ми. Како ми дебили се, тоа е страшна работа. Thank you. Enough. Thank you, my friend. Welcome, my friend. Како замара? Еве панорамски поглед од трите пирамиди. Таа десна е најмала. Оваа во средина е малку помала, таа лево, иако делува дека е поголема. Сега ни објаснува за околу 7-8 метри во висина е помала. Уште една интересна информација која што може би ви интересира, зошто почнале да се градат пирамидите. Египтјаните порано, пред многу години, верувале во живот после смрт, и на таков начин почнале да се градат пирамидите. Сиромавите луѓе си граделе во своите дворови јами, за да може да се погребаат, затоа што верувале дека доколку го сочуваат доволно добро своето тело, потоа ќе имаат поубав живот. Така почнале да се градат пирамидите и затоа и се големи гробници. Ја верувам во живот после смрт, ќе ми изградиш пирамиди.
Значи кај носиш во Египет, кај све тука да и биде како што треба, сега сакај пирамида. Ај леле, нема да ти сакај пирамида. Прво пред да кажам некој збор за свингата, сакам да им кажам големо фала на ETC Travel. На првото видео кое што го почнавме, кое што го објавив пред не знам колку дена во недела се објави, кажав дека ќе ви ги препорачам само ако сум задоволен. Презадоволен од нивната услуга, презадоволен од услугата во хотелот и општо вниманието кое што ми го дадоа. Затоа ако сакате да дојдете во Египет, ETC Travel, посетите оваа убава свинга да ги видите пирамидите, има уште многу тури кои што може да ги направите тука во Египет, затоа од срце ви ги препорачувам ETC Travel. Секако дека најголемо влијание привлекува свингата која што ја гледате во моментов, комбинација на мудрост изразена преку човечка глава и сила изразена преку лавовско тело. Долга е 73 метри и висока 20 метри, направена од песочни карпи. Како и сите други свинги, има оштетен нос, а тоа е многу интересно. Во текот на династиските борби за владењето во древниот Египет, вообичаено било секоја следна династија која ќе дојде на власт да ги уништи претходните богови или да ги понижи со отстранување на носот од свингата. Така, таа династија ја покажувала својата доминација. Е, сега има многу верување околу ова, но еве едно од нив. Наполеон ја применува истата методологија за време на окупацијата на Египет. Кога народот на Египет бил освоен и поробен, тој забележал дека жителите не го почитувале доволно и дека продолжиле да се поклонуваат на свингата во долината Гиза, таму каде што бевме и ние. Затоа тој му наредил на еден војник да пука во свингата и да ја оштети, заклучувајќи какво е тоа божество кое не можело да го спаси својот нос. Сега, има и повеќе верувања, сигурен сум дека некој од вас ги знае, затоа би го заморил да ги напише во коментар. Како сме спиеле? Куфар. По кој музеј идемо? Не знам. Не знам. А тука идемо. Okay. Имам малце поспав. Како што прочитавте, ова е Египетски музеј, една од најголемите во светот. Има многу статуи, многу експонати, нема да ги покажувам сите. Тука и гробот на Тутанкамон, кој што не сме да се снима. Се надевам да ќе уживам и тука, да видиме како се поминаме. Да се разсурам малце, дечки, се изморив. Една од најстарите експонати што се тука во овој музеј и го покажува новиот Египет, така нешто да имам јасно ако нешто ви значи. Како новиот почеток на Египет. Како се зове? Рамсес II. Рамсес II. Ово е бил најголемиот крал. Најмала статуа во светот? Најмања статуа. Ја кажам најмања статуа код нас во Египту. Тој има 7 сантиметара. Замислите, ова статуа прибада кралју Кејопус.
vlasnike velike piramide u Egiptu na svijetu. Nisu našli neki drugi spomenici koji njemu pripadaju, osim ova statua koja ima 7 cm. Ono što ga primetamo od preska je deka primetata. Nema atnos. Evo još jedna. Gledat. Evo i ovo. Nito jedna nema nos. Evo, ušte jedan nos nema. Ovo je najblisko što možete da vidite, odnosno ja da snimam. Nas ne objasnuješ, ovo je kao posebna soba. Ovo je kao glavnata soba tuka. Baš kje vi kažem, dalje sam fasciniran. Ova, čisto zlato. Se gleda njegoviot grob. Nili, kako bil zavetkan kako mumija. Koliko zlato bilo zna. Ma ne dadat po nešto da se spasime u životov. Znajete, ubavo ga isto do grlicite na Marta. A nije li je preubavo? Zamisli go ova zlato na Tutankamon da mu vidi ta. Da mu gi griznam obrazite na Tutankamonot. A, ovta dojde životot. Zamisli mene me stavati ovakvo. Ja bih čakala ovakva me za kupo. Ti bi dežala me na me stavati takvo? Koje bi to doje vreme? Ne. Mislim, nega treba da raskinem. Ama, ča? Ne me shvati. Zbog. Ne sega, nego ti mi to doje vreme. Kada ga je kraj, gledajte. Plaća se. Ke se vozime po Nil, da vidime kao ke bide, ke krstarime. Ja da ne vrlo. I vije su nas isto. Ajmo. Почна видео. Сега е 2 саба или стигнавме пред околу 40 минути. Значи, патот е околу 6 саати. Сега, дали вреди? Апсолутно. Напорно е, не е дека не е. Исполнета агенда, меѓутоа, се оно што го видовме денеска, верувам дека и за вас е фасцинантно што го гледате преку камера, односно на YouTube, од дома. Да мислите нас како ни било шо увевме во живот. Така да се надам дека уживавте во уште еден ден со нас, во уште едно видео со нас. Мислам некога ќе биде последно тука од Египет. Како за крај од срце сакам да ви го препорачам. Неколку пати кажав, дојдете да си ја видите. Како впечаток за крај ми останува дека секако ќе дојдем пак, бидејќи има многу што да се види, а 7 дена се премалку. Се надам дека уживавте во уште едно видео. Ставете лайк и сабскрајб. Ние ли имаме да спиеме, да одмориме, а вие уживајте. Вот другите видеа. Чао, дечки. All I wanna do is just flex. Big body thing, I've sex. No phone calls, just text.